Голем дефект во Amazon Web Services во регионот US East во понеделникот наутро предизвика неколкучасовен прекин на многу популарни интернет сервиси, меѓу кои Amazon, Alexa, Fortnite, ChatGPT, Snapchat, Epic Games Store и други. Проблемот бил поврзан со DNS системот, а според извештаите, започнал во 3:11 часот по ЕТ и бил целосно ублажен околу 6:35 часот, иако нормализацијата траела речиси целиот ден. Amazon потврди дека дефектот бил предизвикан од внатрешна мрежна грешка во EC2 која влијаела врз DNS функционалноста, што резултирало со неможност за пристап до многу сервиси што користат US East 1 крајни точки. Корисници пријавиле проблеми со Alexa, Ring камери, како и Echo Dot уреди кои не можеле да функционираат без интернет поврзаност. Ова не е прв пат овој регион да предизвика сериозни нарушувања, слични инциденти се случиле и во 2020, 2021 и 2023 година. Најновиот пад уште еднаш ја истакна зависноста на глобалниот интернет од централизирана клауд инфраструктура како што е Amazon Web Service, каде дури и краткотрајни дефекти можат да предизвикаат значителни прекини. Ако сте љубител на десерти со мак, овој рецепт е вистинско задоволство за вашето непце. Иако често се нарекува сува пита, станува збор за исклучително сочен десерт, налик на домашна баклава, со богат вкус и неодолив мирис на цимет и лимон. Рецептот доаѓа од популарен YouTube канал, кој е познат по проверени и вкусни рецепти од балканската кујна. Питата се приготвува со кори, мелен мак, шеќер, суво грозје и цимет, а по печењето се прелива со густ сируп од шеќер, мед и лимон. Оваа комбинација создава совршен баланс меѓу крцкавото и мекото, со неодоливо сладок вкус. Печена на 200 степени, потребни се само 20 минути за да се добие златнокафена кора, а преливот се додава веднаш штом се извади од рерна. Рецептот во кратки црти. Корите се редат со фил од мелен мак, шеќер и суво грозје, се премачкуваат со масло, се печат и се преливаат со сируп од лимон, мед и шеќер. По желба, десертот може да се декорира со парчиња лимон. Идеален е за сите кои сакаат традиционални слатки, но со нешто поинаков вкус. Саманта Мулино, жена која со години се борела со вишок килограми, откри едноставен пијалок што и го трансформирал телото: топла вода со лимон и прстофа црн бибер. Овој природен рецепт, кој брзо стана вирален, и помогнал и на неа и на нејзиниот сопруг да се ослободат од надуеност и да ја достигнат посакуваната тежина. Таа вели дека пијалакот го пиела секое утро на празен стомак и забележала побрзо слабеење и подобра контрола на апетитот. Клучната состојка, црниот бибер, содржи пиперин, соединение кое го стимулира метаболизмот, помага при намалување на шеќерот во крвта и го зајакнува организмот. Комбиниран со витамин С од лимонот и, по избор, куркума или маслиново масло, овој напиток нуди природна поддршка за телото. Покрај ефектите врз тежината, се смета дека го зајакнува имунитетот, го чисти црниот дроб и го подобрува варењето. Рецепт: сок од еден лимон, прстофа црн бибер, шолја топла вода, а по желба куркума или лажичка маслиново масло. Измешајте и испијте веднаш по будење. Иако резултатите се охрабрувачки, стручњаците потсетуваат: пијалокот е корисен додаток, но не замена за здрава исхрана и физичка активност.